Унгарски воен авион денеска во Скопје донесе 100.000 заштитни маски и 5.000 заштитни скафандри наменети за медицинскиот персонал во земјава. Помошта за справување со коронавирусот ја испорача шефот на дипломатијата Петер Сијарто. Ова го сторивме во интерес на здравствените власти во земјата за подобро да се справат со оваа светска криза на пандемија на коронавирусот. Во рамките на нашата регионална политика, ние на нашите соседи им пруживме помош и денеска тоа го правиме и со Северна Македонија. Покрај денешната помош од Унгарија, во петокот од Словенија дојде заштитна опрема наменета за полицијата. Освен ваква помош на билатерално ниво, финансиска асистенција најави и Европската унија. Европската унија, како што знаете, со 4 милиони евра пред се во однос на медицинските потребите на здравствениот систем, меѓутоа повеќе од 60 милиони евра за соочување со економските консеквенции од кризата. Побаравме и добивме позитивен одговор и од Кина, меѓутоа уште немам што конкретно да кажам во однос на бројките и составот на таа помош. Холандија најави помош во вид на тестови за коронавирус. Турција наговестила дека ќе прати заштитни маски. Со Шведска е разговарано за реалокација на нејзината програма за развојна соработка за земјава за други поитни работи. Северна Македонија, како ТАЗ членка на Алијансата, побара поддршки преку механизмите на НАТО.